почитувани, светскиот ден на заштита на спомениците и културното наследство, 18 април, е исклучително значаен за град како што е Битола. Точно заради историското културно наследство кое што го имаме и низат археолошки наоди кои што ги имаме. Заштитата на истите, реставрацијата, конзервацијата е значајна од аспект на зголемување на потенцијалот за туризмот, за развојот на туризмот, кој што дава свој импут во економскиот развој на општината, меѓутоа значаен е и за зачувување на идентитетот, нашиот личен идентитет, кој што, ова го споменувам во позитивна конотација, кој што представува еден дел од мозаичната слика на глобално ниво светско гледано на културни, да кажам, идентитетски препознатливости. Оно што сакам да го кажам е дека Битола од секогаш била град која што покажувала на некој начин соживот на сите етникуми. Местото каде што сега се наоѓаме е токму доказ за тоа. Тоа е место каде што имаме археолошки наоди на постоење на црква во минатото, меѓутоа имаме и џамија. Со оно што планираме да го направиме како општина во следниот период и што јас ќе го предложам како градоначалник на првата седница на Советот на Општина Битола, е да Општина Битола донира финансиски средства со кои што ќе може да биде направена заштита на овие ископини кои што се најдени тука, на овие археолошки наоди на црквата која што постоела. И на тој начин ќе покажеме дека умееме да практично ги сочуваме нашите вредности, нашиот соживот и нашата привлечност како град за туристите откако ќе надминеме, да кажам, ковид кризата.